господинот Садула Дураки. Досега ја извршуваше функцијата министер за животна средина и просторно планирање. Сега ќе ја преземе одговорноста во Министерството за политички систем и односи помеѓу заедниците. Зошто преминуваме на една ваква важна функција? Со законот за промената на органите на државната управа се создаде едно ново министерство. Целта е да преку еден ваков пристап направиме и формално заокружување на правниот аспект на Охридскиот рамковен договор и конечно преминеме во имплементација на едно ново општество, кое што ние го нарековме едно општество за сите, каде што ќе завршиме со дебатата Македонци, Албанци, Турци, Роми, Власи, Бошњаци и Срби и сите други во државата, туку ќе зборуваме за граѓаните. Ќе зборуваме за граѓаните, за нивниот квалитатив, за конкурентноста, за компетитивноста и за градење на општество во кое што сите ќе бидеме еднакви и со своите права, но и со своите обврски кон државата. Јас верувам дека политичката позиција која што има како единствен член на Благодарам. највисокото раководство на политичката партија ДУИ, ќе има можност со политичкиот бекграунд да преземе сериозно споделување на одговорноста за градењето на едно општество за сите, кое што претставува обврска на сите нас во Република Северна Македонија, но конкретната имплементација и реализација ќе доаѓа токму преку ова ново Министерство за политички систем и односи помеѓу заедниците.